Тој, 25. јуни 1956 година, беше посебен ден за пресрекното семејство Трајковски, кој одеднаш се зголеми за два нови члена. Мајката Гонца на свет донесе близнаци, две машки деца, па така заедно со својот сопруг Киро, со кого пред тоа има еден син, наеднаш станаа родители на вкупно тројца синови. Едно од двете новороденчиња беше токму Борис, човекот кој на крајот од минатиот и почетокот на овој век испиша убави страници од новата македонска историја. Остана запаметен по многу нешта, но пред се како втор председател на Република Македонија. Детето од мороспитовските сокачиња, момчето од Струмичките улици, ученикот во Струмичката гимназија, студентот на правниот факултет, верникот, политичарот и човекот измина можеби кус, но многу содржаен животен пат за да се вивне во височините на македонскиот опстој и да стане и остане бесмртен и по неговата прерана смрт. Ретки се тие луѓе кои останале да живеат меѓу луѓето и тогаш кога физички не се меѓу нив. Тоа е тој, човекот кој ги сакаше луѓето, верникот кој го сакаше Севишниот Господ Бог, сопругот и таткото кој неизмерно ги љубеше своите Вилма, Сара и Стефан, струмичанецот кој ја сакаше својата родна Струмица и македонецот кој ја сакаше Македонија, кој се гордееше со Македонија и кој веруваше во Македонија. Ете таков беше Борис Трајковски, кој настојуваше да стави знак на равенство помеѓу онаа што значи човек и онаа што значи председател. Токму таа човечност и едноставност беа неговите главни белези, па во тој поглед не сакаше воопшто да се менува. За него и граѓаните, и селаните, и земјоделците, и работниците, и неговите соработници и државници беа подеднакво луѓе. За него воопшто не беше важно кој е кој и кој на каква позиција се наоѓа, туку кој е човек во вистинската смисла на зборот. Беше тоа негова доблест, по која уште долго ќе го паметиме. Денес, кога ја одбележуваме 62 годишнината од раѓањето на председателот Борис Трајковски, ред е да ја ползуваме фактографијата за неговиот недооден до крај државнички пат. Таа фактографија вели дека Трајковски беше именуван за втор председател на Република Македонија на 15 декември 1999 година. Исполнувајќи ги своите државнички обврски, беше посветен на интегрирањето на Република Македонија во евроатлантските структури и тоа го сметаше за едно од најважните стратешки прашања за земјава. Во таа насока оствари бројни официјални средби со влијателни државници од Европа и светот и на тој начин ја јакнеше билатералните односи на Македонија со мноштво земји од сите светски меридијани, а паралелно се залагаше за просперитет на Македонија на сите можни полиња. Председателот Трајковски знаеше да каже: ние мора да преземеме лична одговорност не само пред нашите семејства и пред себе си, туку и пред нашите соседи, пред пријателите, како и пред собствената држава. Кога зборуваме за председателот Трајковски, не може да не се спомне дека во македонската колективна меморија тој особено ќе остане запаметен како клучна фигура која придонесе да стивнат страстите во воениот конфликт во 2001 година и на тој начин да дојде до елиминирање на опасноста од понатамошно разгорување и проширување на тој конфликт. Неговата мудрост особено дојде до израз со Охридскиот рамковен договор, кој беше основа за враќање на соживотот и подобрување на меѓуетничките односи во државата. Клучно за него беше тоа што со тој договор се зачува територијалниот интегритет на Република Македонија, иако за него знаеше да каже: договорот не е совршен, но ниту еден договор не може да биде совршен. За председателот Борис Трајковски може да се зборува уште многу и пак на крајот да се остане недоречен. За неговите поминати денови, месеци и години во извршувањето на председателските должности, малку е едно вакво чествување за да се спомене се она што заслужува внимание и должна почит од нас и од сите други граѓани на оваа наша земја. Може би вреди да се истакне дека за сработеното во својот нецел мандат тој доби мноштво меѓународни награди и признања, меѓу кои и титулата почесен витез која му беше доделена лично од англиската кралица Елизавета II. Почитувани дами и господа, председателот Борис Трајковски сонуваше со отворени очи.
Неговиот сон за просперитет на Македонија и за Македонија членка на Европската Унија и НАТО беше сон подкрепен со силна верба во својата родна татковина. За жал, тој сон беше прекинат на 26 февруари 2004 година, кога во авионска несреќа во близина на Мостар згасна неговиот живот, животите на неговите соработници и членовите на екипажот. Македонија беше завиена во црно, останувајќи без својот председател кој имаше само 48 години. Денес, кога ја одбележуваме 62 годишнината од неговото раѓање, мора да имаме наум дека сите сме должни да го чуваме и негуваме делото на председателот Борис Трајковски, а сеќавањата за него да ги пренесуваме и на идните наши генерации. Тоа е најмалку што можеме да сториме за него, бидејќи тој тоа и го заслужи. Ви благодарам.